This young Pimp C, you fucking with Primo. It's going down, baby. My mic is loud and my production is tight. We run shit. I ain't playing with Љубителите на рап музиката добија уште еден албум кој вреди да се преслуша. Овој 20 март во Кино Фросина беше одржана промоција на вториот соло проект на Страјк, наречен Земен рај. Албумот е снимен во Bootlegs Basement во периодот од 2012 до 2015 година и е целосно продуциран од диџеј Гоца Сап. Тој содржи 13 траки, меѓу кои ќе се најдат сингловите Тие што знаат, знаат и Street Poetics. Одличен музички рап проект кој дефинитивно треба да завземе дел од вашата музичка колекција. Вака, ја сум заедно со Страјк сме извршни продуценти на албумот. Има 13 траки, од кои една има Тонио Сан као продуцент, негова продукција, една има Брус од Гринаут, една има копродукција на Џака Накот и другите се мои. Албумот очекувања немаме никакви, пошто не правиме музика со некои очекувања. Ја правиме затоа што ја исполнува душата, така да ова е некоја логичка прогресија од првиот албум на Страјк. Стилот е сличен на првиот албум, бум бап, хип-хоп, тврда музика, тврди ритмови. Страјк е онака, мислам дека на овој албум е како MC покомплексен и онака во поглед на неговите вештини, онака има направено левел ап од претходниот албум. Се тоа ќе си го проценат слушателите. Неговите теми се стално така помрачната страна на спектрумот на нештата. Следна работа, мислам, што следи после промоцијава на албумов, мислам за Страјк како артиста, негов солистички концерт. Еден албум има на СТР2, два албума негови соло веќе, така да мислам дека има материјал. Се надевам наскоро и ќе се објави датум за неговиот концерт и место. This young Pimp C, you fucking with Primo. It's going down, baby. My mic is loud and my production is tight. We run shit. I ain't playing with Битолскиот панк рок ска бенд Спанк викендов во Скопје во кафичот Браво во Буњаковец го промовираа нивниот трет студиски албум насловен Стак. Овој бенд постои од 2007 година, во кој членуваат Владо Симоновски, гитара и придружен вокал, Мирко Пеовски, басист и главен вокал, и Иле Лулевски, кој е бубњар. Спанк, преку креирање на оригиналната авторска музика, уште еднаш покажа дека панкот не е мртов. Најпознати песни од новиот албум се Your God, Да Тибам и New Day. Пред новата година го промовираа видеозаписот за песната New Day. Спанк зад себе имаа два албуми. Еден е самоиздадениот дебо албум Choose Your Side и One Step Ahead под етикетата на 69 Records. Пред група на Спанк беа Alternative Nation од Скопје, мелодик хардкор бенд, во чиј состав се Томислав Ивановски, вокал и гитара, Филип Чејковски, гитара и бас-гитара, и Кристијан Лафазановски, тапани. Бла Бла беше на лице место и ви го доловува моментот. Дали може да ги представите членовите на вашиот бенд? Па, ова е Мирко Пековски, свири бас и е вокал. Кажи кој си. Владко Симоновски, гитара, вокал и Иле Лулевски на тапани. Може да го видите зад нас. Ова е човекот дух. Не види. Колку време постоите? Сега веќе осма година, осма година нема, да, од 2007-та. Значи, во осумгодишно постоење имам и тригодишно непостоење. Да. А, колку албуми имате? Имаме, значи, денес промовираме трет албум, студиски. Толку, три имаме. А каде сте настапувале досега? Па, сегде низ Македонија, што да ги одделам дека настани Winnerfest. Микротур што беше, и тоа Штип, Скопје, Црна Гора бевме лани на Lake Fest. А најдобар настап од нив? Најдобар настап јас би го одделил нашиот втор настап Куманово Стрит фестивалот заедно со една другарче од Франција. Поздрав, да, Јан Легал. Поздрав, Јан. Ќе му постираме се на Facebook. А што очекувате од новиот албум? Што очекуваме? Очекуваме да нас слушнат луѓето, па и да се задоволни се. Очекуваме и позитивни и негативни критики, нормално. Да. Добре, за крај, кои се вашите идни планови? Идни планови, ќе планираме промоција во Битола и после тоа ќе промовираме надвор, на некоја европска турнеја. За подетални информации, понатаму. Добре, последно прашање, што имате да порачате на гледателите на Бла Бла Телевизија? Гледаат главна телевизија. Единствената урбана телевизија каде што се појавуваат најкул луѓето во Македонија. Еве како нас. Да. Може ли да ни кажете кои се членовите на бендот? Да се представите. Со име и презиме или? Да, бе, све, име, презиме, матичен број. Број на кондури. 47 и пол. Фичо, горе се Кристијан и Този, бубњари, басист и ја, Тони. Добро. Гитарист. Нокти овака цело време ги лакираш или? Не, не, ги удрив од врата пред некој ден и така. Сите 10 прсти ги удри од врата. Сите 10 прсти ги удри од врата. Колку песни имате сега, спремате ли албум, каде настапувате? Албум спремаме више подолго време, никако да го спремиме, иако моментално имаме 21 песна, ако не се лажам. Сега имаме свирано, да, неколку десетина пати низ Македонија, Србија, као Нови Сад, Белград. Да. Добро, колку време постоите? Две и кусур, две и нешто, две и пол. Добро, одлично. Каде сте настапувале до сега, кој бил најболи настап? Најболи настап? Србија, Белград. Белград, уствари, со 9/11. И тоа. Добро, бендов се вика, има Alternative Nation, да, ама има и посебна символика, така може ли да ни објасниме? Е, вториот после пошо. Па, символиката е тоа што сите доаѓаме од различни жанрови, значи, као, иако свириме една музика, ги склопуваме сите тие елементи што ги носиме сите заедно и тоа е, можеме да го кажеме. Океј, тоа значи дека некој од вашиот бенд Калина Момја свири? Па, еве, другари наши. Само Момја свири. Тоа. Наредно би свиреле некој Штурм Фолкјорд, така работа? Да, да, остане во без озбилни прашања. Кои се вашите идни планови, што очекувате иднина да се дешава со вашиот бенд, како сакате да се развива, во која насока и така натаму, соработки дали сакате со некого? Да, најнов, мислам, да, најтаза план моментално, тоа што само што не пустиме сценарио, правиме спот, еве нареден месец, нов сингл со спот, после да здравје и фул-ленгт албум. Така да тоа ми се следни планови. Соработка, нормално. Зависно од понудите. Добро, имате некој онака ултимейт што сакате со него да свирите, светски рамки, било кој, као желба онака? Као идол. Сите си имаме различен, да се више. Да, секој со своја. Океј, сме три номинации. Океј, момци, за крај кажете ми што ќе кажете на гледачите на Бла Бла? На Бла Бла? Дојдете Бла Бла, Бла Бла, на свирка. И утре у Куманово, дојдете на свирка. Да, исто и утре на Бла Бла, секој ден на Бла Бла. Само да на свирка. This young Pimp C, I'm fucking with Primo. It's going down, baby. My mic is loud and my production is tight.